Почитувани, со одговорен, чесен и домајкински пристап ги решаваме децениските проблеми на граѓаните на општина Прилеп, кои со години беа игнорирани од претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ. На улицата Бистра планина, во населбата Сточен пазар, за прв пат се поставува канализациона мрежа. Конечно, после 50 години, откако е формирана населбата, граѓаните од овој дел на градот добиваат канализациона мрежа и елементарни услови за живење во нивните домови. Локалната власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Јовановски, не застанува тука. По завршувањето на изградбата на канализацијата, ќе се работи на промена на старата и дотраена азбестна водоводна мрежа со цел подобрување на водоснабдувањето и на крај улицата ќе биде целосно асфалтирана. Почитувани сограѓани, токму во овој дел од населбата Сточен пазар, на 50 метри од местото каде сега се гради основната инфраструктура, екс-градоначалникот на Прилеп, Маријан Ристески, надвор од сите прописи и стандарди, среде нива, во непосредна близина на незаградената река, градеше училиште. Надлежните институции мора итно да откријат дали изградбата на ова училиште, за кое се потрошени 12 милиони денари пари на граѓаните, представува злоупотреба на службената положба на Ристески и неколкумина други дил ориентет функционери од претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, додека Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ и нивните послушници нудат обнова на корупцијата и криминалниот режим, СДСМ работи за интересите на граѓаните и ги исполнува предизборните ветувања.